Според информациите од регионалниот центар за управување со кризи, во текот на вчерашниот ден имало испуштање на поголемо количество на вода кај хидроелектраната Матка за поголемо производство на електрична струја. Токму поради тоа и дошло до зголемување на водостојот на реката Вардар. По телефонска дојава синоќа од страна на граѓани на 195 и до директорот на центарот за управување со кризи Стојанче Ангелов дека во општина Аеродром кај мостот во град балоциран до хотел Русија нивото на реката Вардар е драстично покачено. Веднаш биле контактирани одговорните лица на град Скопје, општина Аеродром, Министерството за внатрешни работи и Дирекцијата за заштита и спасување. Поради градежни зафати на мостот кој што е во изградба веднаш над хотелот Русија, дојдено е до заезерување на реката Вардар, поради што водата е излезена надвор од речното корито и има поплавено дел од пешачката и велосипедска патека веднаш над овој мост, а поплавата може да биде некаде до испод фондот за пензиско инвалидско осигурување, поради што апелираме до граѓаните оваа делница. По пријавите на државните институции дека Вардар во аеродром е во критична фаза и се заканува негово излевање, доцна синоќа градоначалничката на Скопје Данел Арсовска заедно со командирот на пожарната служба беа да ја увидат ситуацијата и незината алармантност. Повикан е изведувачот, при што наложено е на фирмата која изведува градежни активности на тој потек, која има обврска да го одржува коритото каде што се гради, да ја следи состојбата на терен и да превземе мерки. Заедно со екипи на градот Скопје е поставено ноќно дежурство со цел следење на состојбата со речното корито. Може да се направи канал или пробивање ни самиот насип кој што ја попречува водата и ќе дојде до истекување на водата. Значи, не постои опасност од излевање на реката Вардар во околните згради воопшти на аеродром, туку постои само опасност од заезерување, така наречено заезерување на овој дел од речното корито, кој што може да поплави само мал дел, би рекол, од десетици, евентуално стотина метри од кеот на Вардар и може да предизвика евентуално штета на велосипедската патека, на патеката за пешачиња. Во координација со Електрани, Ангело вели дека не постои опасност за зголемување на водостојот на Вардар. Единствена опасност, според него, е зголемувањето на врнежите. Но во тој случај, градежната компанија има обврска да го отстрани насипот, за што се потребни 30 минути.